Институтот за старословенска култура во Прилеп разви посебен географско-информациски систем, преку кого се покриваат сите фази од третманот на културното наследство, од самото истражување преку анализата па се до промоцијата на пронајдоците. Со овој пилот проект досега се обработиле шест антички градови: Стоби, Скупи, Баргала, Големо Градиште, Хераклеја и Лихнит. Тој засега е единствен систем од ваков вид во Македонија, а ситуацијата на ово поле според неговите креатори кај нас била многу лоша. Другите околни држави биле далеку понапред од нас. Со оглед на тоа што имаме интернет страни за само неколку археолошки локалитети во државата, значи, пристапот до информации за културното наследство е строго ограничен, и тоа остава простор за одредени квази научници и квази истражувачи да пласираат информации кои што не се релевантни, значи, доколку ние имаме еден ваков систем кој што ќе се полни од стручњаци, кој што ќе содржи податоци кои што ќе ги анализираат научници, истражувачи, само на тој начин ние можеме да тие релевантни информации да ги пласираме до пошироката јавност. Овој систем беше промовиран пред стручната јавност во Прилеп. Се бара час поскоро државата да започне со негова имплементација, затоа што ако утре се постави, вистинските резултати од системот можеле да се видат дури по 15-тина години, но без државна помош се било залудно. Без поддршка од државата, без поддршка од централните власти, ова е невозможна мисија. Мислам, вакви пилот проекти ќе реализираме, идејата е добра, значи, се додека ова не се издигне на државна централно ниво, сепак останува само една убава идеја и амбиција. Имено ние како институција особено вложуваме во овој сегмент на нашиот развој, бидејќи методолошкиот исчекор овозможува ново ниво на осознавање и ново ниво, почнувајќи од анализа па до обопштување на сознанијата. Идејата била преку организација на вакви трибини и работилници да се создаде критична маса која што во иднина ќе лобира и ќе се бори за имплементација на овој ГИС систем.